Локалниот археолошки и историски музеј Теракота од Виница во соработка со Музеј на град Скопје и Јапонската амбасада во рамките на проектот Музеум Линк, вмрежување на музеите, организира изложба на јапонски графики од правецот укијое од јапонските мајстори на дрворезот од 17 век. Со оваа изложба Музеот од Виница зема учество во програмата за одбележување на манифестациите 18 мај, Меѓународен ден на музеите, и 19 мај, Европска ноќ на музеите во Република Македонија. Оваа програма воедно е дел од активностите за одбележување на Европската година на културното наследство 2018. Организатор на изложбата е Јасминка Намичева, кустос советник, архитект во Музеј на град Скопје, која е координатор на Музеум Линк. На отворањето на изложбата ќе присуствува и госпоѓа Кеико Ханада, прв резидент амбасадор на Јапонија во Република Македонија и во Владата на Република Македонија. На изложбата ќе бидат поставени 28 копии од јапонски графики на јапонски уметници, верификувани како исклучителни укијое уметници не само во Јапонија, туку и надвор од неа. Голем дел од нивните дела се наоѓаат во светските реномирани музеи низ светот, а дел се наоѓаат во Националниот музеј во Токио, кои што се прогласени за културно наследство на Јапонија од исклучителен интерес. Станува збор за јапонски графики од правецот укијое или лебдечки свет, кој што се јавува во почетокот на 17 век во Јапонија, каде што мајсторите на своите графики ги претставуваат убавите жени, сумоборачите и портретите на воините. Тие се обседнати со женската убавина и моментната женска убавина воопшто. Свртени се кон сликање на убавиците во издолжени фигури, богати кимона и ликови од театарски претстави. Ја сликаат не само убавината на лицето, туку и мекоста на телото, нежноста на кожата, будејќи на различни визуелни, тактилни и други сензорни импресии од различни жени.